Драги лото пријатели, добра ви вечер и добре дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва сите вие кои што сте ја предизвикале среќата, имате шанса да станете добитник на најголемата премија во Македонија. Нашата седумка изнесува над 887.000 евра, односно над 54.600.000 денари. Земете ги своите среќни пенкала за заокружување и лото ливчиња и останете со нас до самиот крај да видиме како вечерва ќе стоиме со среќата, односно колку среќни добитници ќе имаме и од која категорија ќе бидат истите. Пред да започне излекувањето, да ги поздравам овие три прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас. Како сте вечерва, госпоѓа Елена? Одлично, расположени како и сите во овој период. Така. Значи да не должиме многу, сѐ е подготвено, може да започне и ово излекување. Ви благодарам многу. Започнуваме со вечерашното најново лото извлекување. Одиме со џингл како и секогаш. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки за вечерашното 103-то коло. Вкупната уплата е 5.960.340 денари. Има одиграно 198.678 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 2.980.170 денари и фондот за седумка над 54.600.000 денари. Топчињата нека паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам многу среќа. Да видиме за што ќе славиме вечерва. Се надеваме на најдоброто, тоа е освојувањето на нашата седумка, која што овој пат изнесува над 887.000 евра. Премијата никогаш не била поголема, рекордна добивка. Го извлековме првиот број. Тоа е бројот 7. Заокружете го бројот 7. Така, го имаме бројот 7 и можеме да продолжиме понатаму. На ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 35. Го извлековме бројот 35. 7 па 35. Одиме понатаму, на ред е третиот број. Третиот лото број е бројот 2. Заокружете го бројот 2. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка изнесува вечерва над 54.600.000 денари. На ред е четвртиот лото број, да видиме како ќе продолжиме. Заокружете го бројот 15. 15 е нашиот четврти број. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 87 четворки. 300 денари изнесува оваа добивка, но сигурна сум дека следниот извлечен број ќе направи некоја промена во однос на добивките, се разбира, а следниот број е бројот 1. Петиот извлечен број е бројот 1 и овој број ни носи пет петки и многу добивки со четири погодоци. Следниот извлечен број е бројот 17. Шестиот број е бројот 17. Овој број ни донесе многу добивки со четири, со пет погодоци. И сега за сега една шестка. Нам ни остана уште само еден број до крајот. Ова е седмиот извлечен број. Заокружете го бројот 4. Бројот 4 е последниот извлечен број. Овој број ни донесе уште неколку шестки, што вкупно имаме четири и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 7, 35, 2, 15, 1, 17 и бројот 4. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 1, 2, 4, 7, 15, 17 и бројот 35. Можеме да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва седумка, за жал, немаме, но со шест погодоци имаме четири добивки со вредност од 156.980 денари. Честитки, со пет погодоци имаме 159 добивки со вредност од 2633 денари и со четири погодоци имаме 2957 добивки со вредност од 300 денари. Во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 55 милиони денари. Одлично. Супер сума. Ајде да веруваме во среќата, затоа што, нели, не се знае кога ќе биде нашиот среќен ден. Во секој случај, уште еднашка сакам да честитам на сите оние кои што си освоија добивка, а на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Е, сега, пред да ве прошетаме низ улиците во Струмица, сакам само да ве известам дека веќе можете да ја најдете најновата серија од инстант лозот Макси Златна рипка. Сите љубители на овој инстант лоз може да си ја пробаат среќата токму со оваа игра. Можете да освоите 1 милион денари, 500.000 денари, 100.000 денари и така натаму. Во прашање се 10 премии од по 1 милион денари. Макси Златна рипка. Уловете ја вашата Макси Златна рипка. Пронајдете го среќниот инстант лоз во најблиското продажно место на Државна лотарија. А сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе ве прошетаме малку низ улиците во Струмица, како што кажав, да ги слушнеме Струмичани, дали тие веруваат во игрите на среќа, дали играат лото и што би направиле доколку станат добитник на нашата седумка. Неодамна Државна лотарија со мега концерт го прослави својот 15-ти роден ден. Токму оваа година ја бележи и рекордната премија во играта Лото од почетокот на приредувањето игри на среќа. Фондот за седмица во моментот изнесува над 50 милиони денари. Да ги прашаме граѓаните на Струмица што би направиле со оваа сума. Видовме дека ги уплативте вашите среќни бројки. Дали знаете колку изнесува фондот за седмица на лотарија? Над 52.000. 52 милиона денари. Само едно нешто играм, го почнах тоа коло, ќе играм до крај, додека не падне. Е, сега моментално не знам. Нек ни беше 500 и нешто колку. А сега не знам. И вика им поделям на децата, на синовите. За подобар живот. Имат и двојцата станови, јас имам куќа. И за подобро да живее. И на некој, ако треба, посиромах човек, да му помогне. Ги уплативте вашите среќни бројки. Дали знаете колку изнесува фондот на седмица на лотарија? Над 50 милиони, мислам дека. Што би направиле со тие пари доколку ги добиете? За децата би купила по еден стан, по една кола, имат положено коли, немат и така. Е, здраво да ги добиеме, лесно е. Лесно е, тие се желби многу големи. Да умрат желбите. Нек се добиет, после ќе видиме што ќе биде. Има деца, внучина, внучина. Се тоа и за нас ќе треба нешто. Тоа е. Среќни празници со игрите на среќа на Државна лотарија. Не заборавајте дека среќата е насекаде. Продолжуваме со нашата втора игра Џокер. Останете со нас. Сѐ е подготвено за Џокерот, но најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното коло е 663.780 денари. Фондот на добивки е 331.890 денари, а премијата на Џокерот во овој период е 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. И извлекувањето може да започне. Топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ова се извлечените броеви. Првиот џокер број е бројот 3. Вториот број на џокерот е бројот 5. Третиот број е бројот 2. Запишете 0. Претпоследниот број е бројот 7. И како за крај запишете 0. 352070. 352070. Ова е вечерашната џокер комбинација. За кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај, пополека ќе привршуваме, а извештајот ни покажува дека што имаме? Имаме една петка, вредна 44.304 денари. Со четири погодоци имаме пет добивки со вредност од 8861 денар. Со три погодоци имаме 48 добивки со вредност од 923 денари. Со два погодока имаме 364 добивки со вредност од 122 денари и со еден погодок имаме 3679 добивки со утешна вредност од 30 денари. Како што можете да видите во овој миг, од следното коло, нашата џокер премија ќе изнесува над 1 милион денари. Тоа значи дека и џокер премијата започнува да се зголемува од коло во коло. Причина плюс да се вклучите и во оваа игра, покрај тоа, нели, што ќе си ги уплатите седумте среќни броеви и ќе станете потенцијален добитник на најголемата премија во Македонија. Уште еднаш честитки до сите оние кои што си освоија добивка, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Бидете постојано со нас секоја среда и сабота во 20 часот на Канал 5. На самиот крај, сакам да ве потсетам на наградната игра Новогодишен календар, која што е во тек на megawin.mk, па да го погледнеме рекламниот спот, а потоа да ве известам дека можете навистина одлични награди да си освоите доколку се регистрирате на megawin.mk. Не од тие. Тука сме за новогодишниот календар. Момци, нема потреба да барате тука. Новогодишниот празничен календар е на megawin.mk. Го добивате бесплатно и ќе ви носи награди секој ден. Така е, заклучно со 19 јануари 2024 година на веб страната megawin.mk сите регистрирани учесници ќе добијат интересен новогодишен календар во кој што секој ден за време траењето на играта ќе откриваат нешто ново, ќе собираат симболи и ќе се впуштат во забавни авантури до освојување на некои вредни парични награди. Мега адреналин со Мегавин е слоганот кој што е веќе оправдан и потврден, бидејќи за многу кратко време преку оваа своја нова веб страна Државна лотарија понуди многу забава, награди, подароци и добивки. Затоа, доколку не сте се регистрирале на megawin.mk, можете тоа да го сторите токму во овој миг. Имате можност да си освоите навистина одлични награди. Тука некаде и крајот на вечерашното лото издание. Ви благодарам за вниманието. Се гледаме идниот пат во сабота во 20 часот на Канал 5. Чао, чао!